почитувани. Започнувањето со објавување на статистичките податоци за годишните финансиски сметки на македонската економија е исклучително важен момент за нашата национална статистика. Од денес, корисниците на статистички податоци имаат на располагање детални информации за состојбата и промените на финансиските средства и обврски на одделните сектори во економијата, нивната структура, поделни финансиски инструменти, како и за меѓусебната финансиска поврзаност на секторите во нашата економија. Со ова, носителите на политиките ќе имаат уште поцврста статистичка основа за носење на своите одлуки и, клучно, сите ќе имаме уште појасна слика за трендовите во нашата економија. Статистиката на финансиските сметки е исклучително важна и воедно една од најкомплексните статистики. Меѓународните искуства потврдуваат дека процесот на изработка на статистиката на финансиските сметки е исклучително сложен и бара големи, долготрајни вложувања. Оттаму, денес, треба да сме горди за постигнатото по неколку годишното вложување на тимот на Народната банка, а тоа е објавувањето на оваа статистика и кај нас. Податоците се изработени согласно со новите меѓународни европски статистички стандарди и се уште еден исчекор во рамките на барањата на највисокиот статистички стандард кој што го исполнуваме, SDDS+, како и за европските барања на податоци за макроекономски нерамнотежи. И натаму остануваме посветени на целосно исполнување на највисоките статистички стандарди, имајќи предвид дека добрата статистика е предуслов за носење на соодветни одлуки во функција на економскиот напредок.